по 8 пат во Благоевград, Република Бугарија, се одржа меѓународниот пливачки митинг ГД Куп 2019-та, а го организираше ГД Спорт од Благоевград. Таму нашите битолски пливачи, кои беа гости во ритамот на градот во неколку наврати, Теона Буджаковска, Срна Лошковска-Ружинова, Дамјан Петровски и Бојан Лошковски-Ружинов, заедно со Кире Марков се закитија со уште неколку медали. Дури 4 медали донесоа во Битола, од кои 3 златни и 1 бронзен, како и дипломи за учество. Ова не е нивни прв надпревар, каде освојуваат бројни медали и награди, и во неколку други надпревари со меѓународен карактер, покажан ле значителен успех кој бил награден со медали и дипломи. Иако условите кои ги има Битола за ваков вид на спорт се минимални, овие млади успешни пливачи покажаа дека можат да го дадат својот максимум за она што го сакаат.